Штипската библиотека заедно со ученици од Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов и Гимназијата Славчо Стојменски денеска замина во Врање, Србија, за преку книгата да гради мост на пријателството. Така беше насловен и реализираниот книжевно-музички перформанс, кој е резултат на соработката помеѓу библиотеките во Штип и Врање и Здружението на Македонци во Врање Гоце Делчев. Како библиотекари знаеме од колку голема важност е соработката меѓу библиотеките. Но доколку постои можност, како денешната, да се организираат настани и соработки со библиотеки од други држави, верувам дека ќе се согласите со мене дека ќе го подигнеме библиотекарството за едно ниво погоре. Националната установа, Универзитетска библиотека Гоце Делчев од Штип, постојано води грижа за сите корисници и различни групи на граѓани и затоа сме особено горди за успешноста на реализацијата на денешниот настан. Дел од настанот беше и Центарот за поддршка на лица со интелектуална попреченост Порака. Беше прикажана и уникатна арапска техника на цртање, а изложени дела изработени на ваков начин. Што Верче може да ја покаже оваа нејзина посебна техника. Приказната започна во далечна, не е толку далечна, 2017 година, кога таа дојде, се претстави и рече: „Јас изработувам едни цртежи и сакам да правам изложби.“ Па рековме: „Зошто да не?“ Започнавме во нашата библиотека и продолживме во Македонија низ повеќе градови, токму во соработка со библиотеки, така, и си поставивме цел да тоа да го направиме и надвор од границите. И сме посебно среќни што ни се оствари и таа желба. Соработката помеѓу библиотеката Гоце Делчев во Штип и библиотеката Бора Станковиќ во Врање се воспоставува со цел промоција на книгата и библиотекарството со иницијатива за организирање понатамошни настани.